По заклучокот на влада и задолжението, просечната потрошувачка кошничка, која моментално се изработува, требаше да ја изработат во општа формулација Министерството за економија и труд, Министерството за земјоделие, финансии, Државниот пазарен инспекторат и при помош од Комисијата за заштита на конкуренција. Таа е веќе готова и понатаму ќе оди на усогласување со синдикатите и секако со Организацијата на работодавачи во Македонија и Организацијата за заштита на потрошувачи. Исто така, за да биде верификувана просечната потрошувачка кошничка, ќе мора да биде помината и гласана во Економско-социјалниот совет, кој ќе биде одржан во наскоро време. Од она што можам да кажам, просечната потрошувачка кошничка ќе биде навистина еден комплетен, квалитетен одраз на потребите на едно просечно македонско семејство, а тоа е трочлено семејство спрема податоците на Државниот завод за статистика.